Денешниот ден е посебен за верниците од православна вероисповед. Се слават три големи празници. Светата православна црква на денешен ден празнуваат три настани. И тоа обрезанието на Господ Исус Христос, според еврејскиот обичај во осмиот ден. Потоа се спомнуваме за Свети Василие, еден од најголемите учители во православната црква, покрај Свети Јован Златоуст и Свети Григорија Богослов. И на крајот го одбележуваме и почетокот на новата година, бидејќи ние се раководиме уште по стариот календар. Очекувано уште од утринава верниците беа собрани во храмовите за се помолат за здравје, среќа и берикет. И немаме ни имен ден, ни слави, ни панагии имаме. Кој си има, нека му е среќна и празнико, и за многу години да се живи и здрави. Днеска имаме панагиичка за здравје, за среќа на сите, нека дава Господ здравје прво на сите, па што треба натака. Денешниот ден со обрезанието Христово всушност е вовед и во последниот голем празник во јануари, Богојавление, денот кога ќе бидат осветени водите и ќе се фрла чесниот крст. Пријавувањето за водици веќе започна. Секој православен христијанин кој е здравствено и психофизички здрав може да се пријави као кандидат за крстот. Пријавувањето е започнато. Може сите оние што сакаат да учествуваат во овој настан при соборниот храм Свети Никола да се пријават, оние што ќе сакаат во Ново Село, таму во Ново Село треба да бидат пријавени и во одредено време тоа е предвидено кога ќе идат на лекарски преглед. И започнуваме со светата литургија во соборниот храм и во Ново Село, потоа одиме на реката Брегалница и така ќе го прославиме празникот. Со Богојавление се заокружуваат зимските празници во православието, од кои најголемиот дел се сконцентрирани во јануари.